Растот на земјоделското производство и извозот ќе бидат поддржани, а на сметките на вистинските земјоделци ќе има субвенции, изјави денеска премиерот Христијан Мицкоски на прашањето како ќе биде поддржан зголемениот извозен тренд во земјоделието. Имаме раст на извозот во првите пет месеци од речиси шеесетина, близу 70%, што е добро, охрабрувачки за земјоделците. Добро е и за државата, бидејќи помал дефицит што се однесува до увозот на храна. Нашиот фокус како влада е да ги помагаме земјоделците, тие да произведуваат, за да може и да извезуваат, но и да ги задоволат трпезите на македонските граѓани. Така ќе продолжиме и во иднина, со тоа што планираме тој систем на субвенционирање да биде насочен кон вистинските земјоделци, кон оние кои што вистински произведуваат, а не кон оние малкумина кои што се обидуваат на грбот на земјоделците да профитираат. Така функциониравме и до сега, така ќе продолжиме да функционираме и понатаму.